со оглед на тоа дека знаеме дека во моментов сме под еден страшен притисок, за жал, од нашите соседи политички, токму онаму каде што најмногу и не боли во делот, нели, на идентитетот, на културното наследство, на историјата, што доведува до тоа дека практично сте на браникот во моментов, нели, на бранењето на тие. Ме, јас викам, знаете како, Хрватска ни е првата порта кон Европа. Ако географски ако гледаме, и треба тоа да го, исто така да го искористиме во позитивна смисла. Па, географски, политички така доаѓа дека да, во моментов да. Еве, кога рековте во однос на идентитет и така натаму, јас тоа би сакала да го истакнам, еден проект што го реализиравме со Меѓународната смотра на фолклорот, тоа е, значи, светски реномиран фестивал кој што се одржува во Загреб. Следната година ќе слават 60 години јубилеј. Доаѓаат фолклорни групи од целиот свет кои што ја прикажуваат својата традиција, својот идентитет, и ни беше дадена една ексклузивна можност во рамките на официјалната програма на фестивалот. Настапија триото Гавровски со Дарко Коцев со своето гласоечко пеење, кое што оваа година одбележува 10 години од нивното впишување во УНЕСКО како нематеријално културно наследство. Исто така во рамките на програмата настапи и Копачката.